364-613. Аз морам да се явам. Ти кажам на Петровички се явам. Не запираат телефоните од повици на граѓани на бројот 194 за да бараат помош. Изберете еден притисок и јавете. Смрцо? Шекер? Не, не, големе слободни да бидат. Диабет со инсулин ли? Докаде имате до урологија на клиника или урологија во градска болница? Докаде? Прва тако нешто ви се случува со стегање? Право да бидат помош. Дајте ми вам вашата керка. Ало, добар ден, достапо ма се јавам. Ај, господи, за податоци вие, да не го замараме него. Чиле. Како се вишли на презима? Ало, јас... Чекайте да бегам. Аха, сега ша примена до урологија. Диспетчерката дава локација и улицата каде треба да тргне екипата. Ванѓел, еден возач од Арама, имате поканан. Пред секое тргнување на терен облекуваат скафандери, маска, ракавици и капи. Екипата на брза помош со заштитна опрема тргна да ја даде првата помош. Ова е местото каде се употребува како депо на употребената заштитна опрема. Работата на брзата помош е преоптоварена со појавувањето на коронавирусот. За еден ден има над 120 интервенции. Сепак, еден дел од пациентите се незадоволни за тоа што велат дека чекаат со саати. Координаторката на брза помош Скопје вели дека во зависност од потребата секој граѓанин е услужен. Тој што чека од другата страна, секој пат минутата му се чини час. Тоа да не е јасно на сите. Се трудиме колку што можеме, значи да стигнеме навремено, зависно од ургентната состојба, мислам од состојбата, од здравствената состојба што ја пријавил пациентот на телефонскиот број 194. Бубало вели дека има и граѓани кои се јавуваат беспотребно. Има и случаи каде што лажат. Никој пат се случува да има лажни представувања на здравствената состојба на пациентот. Во тој случај од нашата екипа е прегледан пациентот и даден е совет. Екипите на брзата помош се изморени, секојдневно се трудат да стигнат во секој дел на градот. Работат без одмор како и целиот здравствен персонал. Секој пат вие добро дојде екстра кадар, мислам екстра вработени, али се надиваме дека во блиска иднина и ќе имаме плюс дополнителни. И вработените во брзата помош не се имуни од COVID-19. Бројот на заразени и тие што се во изолација е 10. Сега што се случува во моментот, што викате вие? Значи пред вас има 4 до 5 транспорти.